По извесен период, абстиненција, автономните возила повторно се вратија во вестите, сега по заслуга на се присутниот Volkswagen. Имено шефот на продажбата и маркетингот на групата, Клаус Целмер, изјави дека иднината на автономните возила ја гледа во наплаќањето на нивните способности, но само кога тие се користат. Неговата идеја се базира на тоа возилата фабрички да бидат опремени со сите потребни технологии, што според него е вредност со 5 цифри изразено во евра. Тој уште рече и дека според интерното моделирање на трошоците, групата Volkswagen би можела да наплаќа по 7 евра на час за автономните возила од четврто ниво, додавајќи дека тоа е многу поевтино отколку патувањето со воз. Ова негова изјава следеше набргу откако од Велика Британија пристигнаа најави дека владата би можела уште годинава да одобри користење автономни возила за почеток само на побавни патишта и под строго дефинирани услови.